Благодарам, претседателке. Едно мало дополнување на колешката. Како што кажа и заменикот министер и во излагањето и министерката, овој буџет е развоен. Значи, со највисоко ниво на капитални инвестиции, 50,5 милијарди денари или 5% од бруто домашниот производ. Овие инвестиции ќе бидат насочени кон проекти кои ќе бидат долгорочен економски и социјален импакт. Значи, како што кажа и колешката, со ребалансот предвидивме 100 милиони евра директна помош за локалната самоуправа. Аплицираа општините, сите, и сите добија одредени средства според методологија за веќе готови проекти. Јас лично им се упатувам, ги повикувам сите градоначалници и нивната администрација да бидат спремни за наредните 250 милиони евра, кои се од локално значење, да бидат подготвени си проекти да аплицираат на наредниот повик, кој е предвиден со овој предлог буџет за 2025 година. Ви благодарам. Благодарам, бидејќи никој.